Мислите за заедничкото одбележување на Илинден на Македонија и Бугарија и подпишувањето на договорот? Па појма неам, ни сум гледал, ни ме интересира, ни сакам да знам. Нека си бркат политика, политичарите. Ние треба да работиме, лево да го заработим. Не знам друго што кажам. На политичарите останува, ја не сакам да се мешам, тоа не ме не интересира, на крај крај. Значи, ова не е прашање кое што би требало многу да ги засега граѓаните според вас? А би треба да се даде живот, да си иде напред, а не да се влегува у некој, не знам, оној рекол, овој кажал, така било порано, сега требало, не знам како, треба да си иде напред да се гледа, а не да се враќаме назад. Ја, мислењето мое е така, конечно. То мислите за заедничкото одбележување на Илинден на Македонија и Бугарија и потушување? Страма да е. Тоа е голема страмата за македонците во Македонија. Ја живеам во странство 55 години. Не сум замислил дека ова Македонија вака ќе дочека. Е најдобро. Требаше одамна да се случи, меѓутоа еве дојде и тој ден и одлично. Идеме напред, нели? Тоа е тоа. Дивно ќе се одвива за Македонија, за другите ќе биде добро. Абе, кај зна, некој вика не чине, некој вика чине. Вие што верите? Како гледате? Не е уво, дока што мисла. Не е уво, дока што мисла. Зошто? Зато што многу имат во Македонија такво извајни пашош. И тие си, што вика, тие лели, вика, дека ќе им даја права да учат вака бугарски. Ние бугарски чучим. Сите има бугари вамо, кај нема бугарски пашуши. Кој знае, ќе виде. Ја мислам дека тоа старото треба да се заборави. Идеме напред. Да.